Проблемот е сега што ниската откупна цена на компирот. Додека вчера некни беше 30 динара, вчера дава гајби на 30 динара, доаѓаат тука човеците со компирот и им ги пише на 25 динара. И тука е веќе ние, и това да го кажем, компирот не е 30 динара, компирот е 15 динара. Пребидејќи сите репроматеријали идеа 100 по 100, може и 200, 300, 500, не знам колку. Ама тај човек тука магазинот што држа, сегде беше 30, он го направи вчера на 25. И затоа штрајк организиран, или нека затворе, или ние ќе му затвориме магазинот, може да излезе поголемо лошо да направи, знаеш. Народот изнервиран, нафта е скапа, торо е скап, зејтино скапо, се е скапо. Не може да се издржи повеќе. Најголемиот проблем го прави он сега за сега. Значи, сегде откуп по 30 динара, кај него е 25. И тука е на пато, ако одат горе да земат компир на 30, им вика: „Елајте, јас 25 ќе ви одам.“ Е, тој проблемот. Ма како сега не е манипулацијата била никој пат, бидејќи таа манипулација сега што се прави тие два дена, тоа веќе го револтира цело, не цело село, него и двете села што тука и улица, а мислам дека и други села што садат како нас компир или други работи.